Струмичани учат како да направат сопствен бизнис. Во тек се обуките на кои е предвидена можноста невработените лица да си обезбедат работа преку отворање сопствен бизнис. Обуките почнаа вчера и ќе траат 4 дена, а целта е учесниците подетално да се запознаат со тоа што значи да води сопствен бизнис и како од нивните идеи да основаат бизнис. Овие обуки се од големо значење за граѓаните, рече директорката на Агенцијата за вработување од Струмица Павлина Георгиева, бидејќи на тој начин ќе им се отворат видиците за нивно учество во бизнисот. На овие обуки невработените лица се запознаваат подетално од идеја до бизнис, значи што всушност значи еден бизнис, еден сопствен бизнис да водиш, значи не е едноставна работа. Тука овие обуки се одвиваат, се одржуваат од страна на овластени консултанти. Тие работат со нив од почеток до крај, значи и од областа на финансирањето на бизнисот, секој има различни идеи, различни бизнис идеи и добро ги разработуваат и на крајот излегува еден готов продукт, бизнис идеја, кој што се проследува до надлежен одбор во Скопје и подлежи на понатамошна селекција на кандидатите, се со цел да ги избереме најдобрите, најсигурните бизнис идеи, бизнис планови, нели, за да може да опстанат на пазарот на труд. Со програмата за самовработување „Од идеја до бизнис“ се предвидува можноста за самовработување со добивање грант од 3000 евра за основање и реализација на сопствен бизнис. И покрај тоа што имаат право да го добијат грантот од 3000 евра, тие можат да искористат и програмата „Македонија вработува 2“, значи ослободување од задолжителни социјални придонеси, ова е голем бенефит, но имаат и обврска, значи, редовно да плаќаат придонеси најмалку 2 години, кои што ние го следиме од системот на Агенцијата за вработување на Република Македонија, како што и со директни контакти кај сите лица кои што го искористиле грантот, и нормално се надеваме дека ќе немаме проблеми во периодот кој што сме надлежни да вршиме мониторинг и сите успешно ќе си работат на пазарот на труд. Од Агенцијата за вработување ги повикуваат сите активни баратели на работа да ги посетуваат мотивационите обуки со цел сами да се пронајдат во некои од мерките за вработување што ги нуди агенцијата.